6ix9ine или XXXTentacion, да може да стримаш цел ден или да можеш да снимаш видео и да едитираш кога ќе купиш компјутер. Помал јутубер од Македонија или Бака Прасе? Поздрав на сите дечки, лак со вас, ние денеска снимаме ново видео на каналот. Вајн гледите или-или, значи одамна немам снимано такова видео. Или-илите, например, знаете ше нели, таа личност или таа личност, да избереш една од тие две. Или пък, например, кладех на Инстаграм, кој нема следа, лак е цара е, и имаше доста респонзис, лол. Имаше доста одговори, да кажем одговори. И сега ќе прочитаме некои, да ви има шок и одберме. Ме испитавте мозъчната клетка во психта. Што кажах во предходното видео, ако гледате, Q&A че беше, не знам кој по първо ќе оклада, Жика, пошто он едитира, он ги клава, така да. Ги читме само интересните, нема сите досадните тие што да ги читме. Fortnite или GTA 5? GTA 5 не ја миграно, а Fortnite многу ја миграно. И добра игра, не е лоша, така да Fortnite. И многу работи имам позади зашо Fortnite, али ме мрза да објаснам сега. 6ix9ine или XXXTentacion? XXXTentacion, не го, мислам, не го знам. Го знам, али му немам слушана песна никој път. Сега нели е веќе и умрен. Така да 6ix9ine. Да бидеш како што сака татко ти, без обетки, или како што си... Или како што си ти, со обетки, ме сваќаш. Да. Значи, дали как што сака тато без обечки, или как што сакам јас со обечки. Нормално дека как што сакам јас со обечки, поради тоа што јас сум јас, во моје тело. Јас как се носам, не може тато да се носи во моето тело. Не може тато во дух среду носа, например, пошто он, например, нема да усака. Он не сака обечки, јас сакам. Не са на него уше, на моја уше, така да јас сакам да ги носам, мен ми стото во. Така да не може тато да ми каже на мен, шо и как. Куче или маче, сакам животни, така да не ме проблеми двете да ги имам. Да може да стримаш цел ден или да можеш да снимаш видео и да едитираш кога ќе купиш компјутер. Ако купам компјутер, ќе стримам секој ден и ќе клавам видеа може да секој ден, а може да и преку двата дена. Али ќе бивам. Лаптоп или компјутер, поради тоа што предходно имах лаптоп, никој пат повеќе во животот нема да земам лаптоп. Едино ако ми треба, например, за патување негде да одам, па да знаеш колку да земам во авионот, ако патувам со авион или со автобус на дълго патување, колку да имам што да правам. И там кога ќе сум, најде не сум без компјутер. А иначе така, не, лаптоп никој пат во животот. Ако ме слушате мене, не замувајте лаптоп. Пошто јас го замах за 45.000 лаптопот, као, ој, добар, има и седмица, седма генерација, има 950 графичка, не знам што има, тоа има, во има. Пола година не помина, почна да прегрева како ти маймун. Викам, мани ми се од главата. Андреј ТВ или Ставре? Ами, Андреј ТВ, тоа е наше дете, тоа е наш јутубер, тоа може Андреј ТВ да го избере. Помал јутубер од Македонија или Бака Прасе? Ако мора за помалечек јутубер да спомнувам од Македонија, за разлика од Бака Прасе, сите сме малечки јутубери. Така да, ако треба од Македонија да изберам јутубер, Джипи, поради тоа што за мене е един од најдобрите јутубери в Македонија. Не заради контентот има арест и нема арест, така. Ама едитот мое бомба цар, не може, не знам што да кажам. Таков едит никој нема в Македонија, а редко и в Балканот кој има. BMW или Мерцедес? Не се разбирам во коли, али може ето Мерцедес до... Но свар не. Нека е BMW. Леброн Джеймс или Стеф Кари? Имам слушано и за двоицата, колко што знам са NBA играячи, али не и знам двоицата. Така да нека е Леброн, што знам. Пошто не се разбирам. Последно заваден, майка ти или баба ти? Да ти кажам право, мама би ја избрал. Ем заради тоа што ме мајка и она што ме родила и ме изгледала. Ем заради тоа што сум скаран со баба. Да, вие не знаете за тоа, сега знаете. Така да... Тоа е тоа за ово видео. Ако ви се допадна, ставите лайк, комент и субскрайб. Не знам на почетокот дали поздравих некој, ако не поздравих, сега тук ќе изпадна двоица. И доколку сакате да бидете поздравени, пишајте Lucky Army во коментар. Ке сте Lucky Army. Тоа е тоа, немам што повеќе да ви кажам, не се гледам за наредно видео не знам кога. А во тоа, чао!